Навистина, не ми е јасно како тоа референдумот од еднашка стана неизвесен. Неизвесен референдум ќе биде само ако ВМРО ДПМН го закочи изборот на ДИК. Во тој случај референдумот мислам нема да има тој секако ќе се одржи, меѓутоа нема државен орган додека не се избере кој што може да го спроведе референдумот, не, и со тоа директно ВМРО ДПМН ќе се постави директно како кочничар на правото на граѓаните и можноста на граѓаните, демократската можност да се изјаснат на референдум по однос на овој договор.